Ангелов, повелете со ваше обраќање. Почитувани дами и господа, драги мелничани, драги македонци, браќа и сестри, од името на Владата на Република Македонија сакам да ви посакам пријатно чувство да се биде со вас. Од името на Агенцијата за иселеништво на Република Македонија, навистина претставува гордост, чест да се биде на овој трет веќе традиционален Мелнички собор. Сакам да се заблагодарам, почнувајќи од МакМел Швајцарија, градоначалникот на Чачка, претседателот на местната заедница, се разбира на советот кој ќе одобри овие финансиски средства, а воедно ќе бидам краток. Значи, македонската влада, оваа влада подготвува нова национална стратегија за диаспора, каде што ќе имаме и фискални и царински повластици за оние кои се враќаат трајно во Република Македонија, но веќе го најави премиерот, а се надевам дека за следните парламентарни избори диаспората ќе може да гласа електронски или по пат на пошта, а не како што беше досега по дипломатско-конзуларните претставништва, па не можеа да го остварат своето право. Така да веќе третата или четвртата, а и првата генерација, се надевам дека ќе бидат и политички, и економски, и социјални, и општествени чинители на мајка Македонија. Значи, се размислува за оние кои сакаат навистина трајно да се вратат во Република Македонија, во своите родни огништа, на своите родни грутки, да бидат ослободени од сите царински, даночни и слични давачки кои сега мора да ги даваат. Успешна вечер, се надевам дека се гледаме следната година 2026 и ќе имаме неколку примери на повратници кои се вратиле ширум светот во своето родно место во Мелница и ширум Македонија. Ви благодарам.